Почитувани, се обврзавме пред вас дека Македонија ќе ја направиме подобро место за живеење. Си ветивме едни на други дека ќе работиме напорно да ја подобриме инфраструктурата, да имаме подобра економија, да имаме развој во сите сектори на општественото живеење. По доаѓањето на власт увидовме дека оваа поранешна структура остави празен буџет, остави лоша инфраструктура, остави последици во сите сектори. Меѓутоа, нашата напорна работа, нашата активност, нашата посветеност ќе донесе резултати. За брзо ќе имаме правна и економска сигурност, ќе имаме држава онаква каква што заслужуваат нашите граѓани. Во изминатиот период направивме повеќе и во инфраструктурата, направивме да има повеќе и за образованието, направивме повеќе да има и за пензионерите, направивме за сите сектори да има плус. Затоа, верувајте дека ние Македонија ќе ја градиме заеднички со вас, ќе ја направиме Македонија да биде место за живеење онакво какво што заслужуваат нашите граѓани. Верувајте дека темелите што ги градиме денес ќе ги оставиме трајно да бидат надоградувани од сите генерации кои што доаѓаат после нас, за Македонија да биде достоинствена и горда.